Со пригодна приредба, Основното училиште „Вук Караџиќ“ денеска го одбележа патрониот празник. Училиштето е меѓу постарите училишта во градот и успешно работи веќе 77 години. Патрониот празник беше под мотото „Македонија во срцето“. Под мотото „Македонија во срцето“, Основното училиште „Вук Караџиќ“ денеска го одбележа патрониот празник и 77 години постоење и успешна работа. Со пригодна приредба пред наставниците, гостите, родителите, учениците ги покажаа своите знаења и таленти во рецитали, хорска изведба „Ора“. Приредбата, која што традиционално е со мултиетнички карактер, се состоеше од 15-тина точки во кои учествуваа ученици од прво до девето одделение. Имаме мала приредба, но квалитетна, со голем број на рецитали, играорни и така натака. Присутните беа задоволни од она што го покажа учениците и во иднина тие активности ќе ги зголемиме со помногубројни песни и игри кои ќе ги задоволат граѓаните на град Куманово со едно весело расположение. Пред тоа, значи, се сменија многу работи, од кои внатрешноста се реновираше, ходниците. Сега во процедура е и да ја смениме фасадата на училиштето, каде што ќе добие еден прекрасен лик. Учениците од „Вук Караџиќ“ речиси секоја година успешно го претставуваат училиштето на општински, регионални и државни натпревари. И „Вук Караџиќ“ е едно од училиштата кое што во наредниот период ќе добие енергетско ефикасна фасада, информираат надлежните. Како основно училиште сме давале и даваме прекрасни луѓе на видни места каде што можеби ја водат и државата во моментот. Така да, од „Вук Караџиќ“ излегуваат и првенци во гимназиите наши, средни училишта, технички. Значи, имаме прекрасни ученици. „Вук Караџиќ“ е меѓу постарите училишта во градот. Изградено е и активно работи од 1945 година. Именувано е по Вук Стефановиќ Караџиќ, најзначајната личност во српската литература во првата половина на